Дали имаш некое хронично заболување? Не, не, немам хронично заболување. Добро. Кажи ми, дали примаш некоја терапија? Не, не, освен суплементи и витамини, тоа е. Ете, кажи ми, што мислиш, дали ја купуваш терапијата приватно или преку државно здравство? Приватно, приватно. Што мислиш за цените? Па, мислам дека се релативно високи, нели, ако се гледа брендот и квалитетот, ако се начекаат единствено на промоција или на попуст, тоа е што. Кажете ми, што мислите за покачувањата на цените? Дали можете да си приуштите да си купите, да си, нели, примите терапија? Значи, не дај Боже, немам уште такви проблеми, се разбира дека не поддржувам никакво покачување на ништо. Јас лично не. А некој близок да прима таква терапија, не познавам. Дали, пример, сте купувале, не мора да е терапија, значи приватно или преку државно здравство? Повеќе преку државно, приватно не, повеќе преку државно. Зошто не приватно? Што мислите, дали може да се приуштите приватно или генерално? Не, со нашиве примања не. Дали имате хронично заболување, примате терапија или знаете некој кој прима терапија? Немам никакви хронични заболувања, ниту примам, ама знам луѓе што примаат. И кажете ми што мислите они, дали на државно здравство или приватно ја примаат терапија? Не знам детали. Што мислите генерално за цените? Дали луѓето може да си ги приуштат? А цените мислам дека се отидени многу високо и не знам колку се пропорционални со примањата на луѓето, мислам дека не се. Дали примате некоја приватна терапија или имате некое хронично заболување? Да, имам. Кажете ми, дали ја купувате приватно или преку државно здравство? Преку јавно здравство. Така. Кажете ми, дали сметате дека цените на терапијата е висока? Дали може вие да си приуштите? Па видете, со оглед на примањата кои ги имам, можам да си приуштам. Меѓутоа, има еден проблем кој мислам дека сите го имаат граѓани. Тоа е, според мој термин, не може да се дојде до специјалисти. Се е тоа, мислам, ангажирано или се чека по 2-3 месеца и таа работа мора да се среди со здравството. А за тие кои не можат да си приуштат? Е, тие кои не можат да си Дали ете за нив мислите дека цените се превисоки? Мислам дека се високи. Значи, општо зборуваме. Мислам дека се високи. И во прехраната, и во здравството, и во лековите, и воопшто во средствата за хигиена, поготово последниве, да кажеме, неколку месеци цените драстично рипна.